проблемите на нутриенски вестник не датираат од вчера или завчера, тие веќе траат од 2011 година кога почна првите масовни отпуштања. И од тогаш наваму ние сме под перманентен притисок. Дали ќе се случат бркања на 10 луѓе, тројца и четворица, значи тоа се случува во континуитет се до денешниот ден кој може да биде и фатален, не дај Боже, за вестникот. Идејата за се преговара со оглед тоа дека сме свесни за тешката состојба во Медиапринт Македонија, а за која не сме ние виновни, него тие што ја водат таа компанија, побаравме преговори, разговори за плати и она што ни следи како надомест во смисол на К-15. Верувате дека тие прашања се сега маргинализирани, веќе никој не ги ни спомнува, дотолку повеќе што сега сме доведени во една нова ситуација. Имен, прво да ви го кажам ставот. Ставот на утрински вестнике. Ниту еден вработен не смее да биде отпуштен од работа и вестникот мора да продолжи да функционира. Како? Нека си мислат менеджерите, не е наша работа. Меѓутоа, нашиот став е тој. Мнозинството од вработените го поддржа тој став и така ќе остане. Значи, никој нема да се замени од работа. Што се однесува до состојбите, само да ви кажам дека токму синдикатот, и не само на утрински, него сите синдикални подружници, тука се и Дневник, и Вест, па дури и Македонски спорт, Теа Модерна, па дури и Македонски спорт кој не е член на синдикатот на новинари и медиумски работници, дојдава и ги изложија истите проблеми и се соочија со тоа дека и тие се наоѓаат во иста ситуација и ги поддржа нашите барања. Ние бевме тие што инсистиравме на преговори, ние бевме тие што баравме разговори. Бевме на интересен начин заобиколени, не ни беше одговорено ништо на нашите барања, за да постои неколку дена или една недела прилика добиеме барањет од доктор Срджан Керим за средба на која ние дојдовме и на која средба ни беше кажано дека компанијата, тоест менеджментот на компанијата планира отварање проект така наречен turnaround. Се интересиравме што значи тоа. Ни рече дека станува збор за засилување на дистрибутивната мрежа, за маркетингот, работење на печатницата и така натаму, вети човекот дека ти исплатиат плати еднашка во месецот и дека, што е најбитно за вработените, дека нема да има ниту едно отпуштање. Овој муабет беше во вторникот, чинам или средата, не е ни битно, меѓутоа вчера имавме нова средба, на која повторно беше доктор Керим присутен, но и менеджерката Јана Старисављева и која рече дека сето ова не важи.